Тапка во место отварањето на модуларните болници во југоисточниот регион. Иако министерот Филип чеветуваше дека до крајот на јануари ќе бидат отворени, сега со ново пролонгирање. Според кажувањата на директорите, најверојатно со работа ќе стартуваат до крајот на месецот. Во Штип се чека да заврши тендерската постапка за набавка на машина за централен довод на кислород, а во Кочани објектот да се приклучи на мрежата на ЕВН. За сега најблиску до отварање се монтажните бараки во Струмица. Тие денови планираме да евентуално направиме тријажа. Еден дел од пациентите ќе останат во инфективното одделение и во веќе постоечкиот ковид центар, а полесните пациенти во дневна болница ќе ги тријажираме во модуларната болница. Со отварањето на трите модуларни болници истокот ќе добие дополнителни 110 болнички кревети. Сепак граѓаните се категорични дека монтажните болници одамна требаше да бидат ставени во функција. Требало уште почетокот. Онаа година, не декември месец или јануари. Ушо најмесец, онаа година требало, не. Мислите дека е за доцнето нивното отварање, така ли? Да. Па требаше да бидат спремни на се. На се. Се е нешто ке нас побавно, покасно, но има се за тоа кои луѓе треба да водат сметка. Ние сме тие работници. Би требало за, не дај Боже, да не наиде нов бран. Сепак очекуват трет или четврт бран, не знам како е. Во меѓувреме бројот на новозаболени во регионот почнува да расте. По долг период Штип вчера повторно со двоцифрена бројка. Околу 60% од новозаболените се пензионери, а епидемиолозите мака мачат во откривање на контактите кои понатаму се кријат.